Секторот за внатрешни работи Штип до Основното јавно обвинителство Кочани поднесе кривична пријава против РТ, 44 години, од Оризари, поради постоење основано сомнение дека сторила две кривични дела: злоупотреба на службената положба и овластување. Таа во својство на вршител на должност директор на јавната општинска установа Библиотека Искра во 2017 година, злоупотребувајќи ја својата службена положба и овластување, во два наврати постапила спротивно на одредбите од Законот за јавни набавки, на тој начин што без да спроведе постапка за јавна набавка, фаворизирала два правни субјекти. Во 2017 година ангажирала правен субјект од Кочани преку непосреден договор за услуга за одржување и поправка, вршење градежни активности во јавната општинска установа Библиотека Искра во Кочани и Оризари, без притоа да биде спроведена постапка за јавна набавка на услуги. Исто така, во текот на 2017 година за услуги за патен транспорт, такси услуги за вработените, фаворизирала едно правно лице од Кочани без да спроведе постапка за јавна набавка и без истите услуги да бидат предвидени во планот за јавни набавки на библиотеката, соопштија од МВР.